Се извинувам, окей. Благодарам, амандманот не се прифаќа. Благодарам. Отварам расправа по амандманот. Колегата Златко Пенков бара збор, повелете. Благодарам. Овде највероватно се состои и одговорот на прашањето зошто една влада е успешна, а зошто друга влада е неуспешна. Одговорот многу краток од заменик министерот дека амандманот се одбива. Станува збор за реконструкција и санација на нешто што не е направено 40, 50 години и каде што треба да постои канал, фактички не постои канал. А постојано зборуваме, секој ден оваа влада се труди да докаже дека се грижи за земјоделците. Па како тоа се грижиме за земјоделците кога од целокупна должина, севкупна должина од 27 километри, 16,5 километри, колку што треба да се реконструира, се фактички вон употреба, каде што водата постојано се губи, водата тоне, а земјоделците претрпуваат огромни загуби. Огромни загуби претрпува и самото претпријатие Водостопанство. И наместо сега да се прифати еден оваков амандман, да се направи комплетна санација и реконструкција на тој десен магистрален канал и бенефит да имаат сите земјоделци, тие претрпуваат штети. И тоа секогаш за време на полевната сезона, каде што фактички не се знае каде таа вода ќе излези, бидејќи постојано понира и прави огромни штети на лозовите насади и на приватни и на правни лица. За жал, уште еднаш само ќе потенцирам дека, иако го очекував овој одговор, тоа е вистинскиот одговор зошто една влада е успешна, а една друга влада не е успешна. Ви благодарам.